Средното обштинско училище Колен Ехтенин во Штип се трансформира во регионален центар за средностручно образование и ќе представува едно од осумте регионални центри во источниот регион. Министерката за образование и наука Весна Јаневска на денешната посета во училиштето истакна дека ваквиот исчекор е со цел подобро образование во нашата држава во корист на младите, кое е адаптирано на потребите на пазарот на трудот. Училиштето Колен Ехтени се трансформира во регионален центар за средностручно образование и обука и ќе представува едно од осумте можни училишта, регионални центри во источниот регион. До сега имаме отворено повеќе такви, тоа е 600. Многу наскоро очекуваме да го отвориме и седмиот регионален центар и ќе остане до крај на 2028 година да го отвориме и осмиот регионален центар за средностручно образование и обука. Ми представува големо задоволство што заедно со локалната власт, градоначалникот и директорката на ова училиште ќе направиме уште еден исчекор кон подобро образование во нашата држава во корист на младите луѓе, адаптирано на потребите на пазарот на труд. Процесот ќе трае 3 години, во тој процес ќе се подобри инфраструктурата за учениците и наставниците, секако ќе се определат и струките кои се најнеопходни за овој регион. Дека ваквата одлука е од големо значење за развојот на образованието, согласен и градоначалникот Иван Јорданов, кој истакна дека ваквите новитети ќе создадат развој во регионот. Зенички одлучивме, еве со подршка на Министерството за образование, да се донесе ова одлука која што е од суштинско значење за развојот на образованието, не само во Општина Штип, туку и во целиот регион, и во насока на прилагодување на потребите на пазарот на трудот, имајќи во предвид дека во ова училиште, како и досега, со предвидените мерки, реформи и она сето кое што го предвидува регионалниот центар за образование, ќе се квалификува, кадар кој што ќе биде компетентен на пазарот на труд да генерира развој во регионот и во општина Штип. Ова уште еднаш потврдува и докажува дека Штип е образовен центар. Јас сум сигурен дека во наредните години во соработка со Министерството за образование ќе се работи во насока на имплементација на овој регионален образовен центар. Училиштето успешно работи на развојот на воспитно-образовниот процес, а тоа го покажува големиот број на запишаните ученици од оваа година, изјави директорката Шалева, додавајќи дека во иднина училиштето ќе набавува многу опрема и ќе извршува реконструкција на објектите кои што не се во функција. Работевме на развој на воспитно-образовниот процес. Тоа ни го покажа дека сме успеале големиот број на запишани ученици оваа година, а во иднина ќе значи набавка на многу опрема, реконструкција на голем дел од оние објекти кои што во овој момент не се во функција и ќе очекуваме зголемување на бројот на ученици уште повеќе, меѓутоа е создавање на квалитетна работна сила на пазарот на трудот. Со предвидените мерки и сето она што го предвидува регионалниот центар, ќе се овозможи кадар кој што ќе биде компетентен на пазарот на трудот, создавајќи развој во регионот и општина Штип.